Денес се наоѓам во РИК Битола за да одговорам на сите отворени прашања и евентуално дилеми кои што граѓаните и малите стопанственици, тоа е сите корисници на регулираниот пазар, може да ги имат за тоа што различни информации се даваат во јавноста. Денеска одговоривме на две работи. Денеска им кажав на вработените во РИК Битола една голема благодарност од целиот народ на Република Северна Македонија, од сите корисници кои што се на регулираниот пазар, дека навистина сме им благодарни за се што прават, за секој еден напор кој што го даваат за да одговорат позитивно на предизвикот кој што се наоѓаме во целиот овој период на енергетска криза. И второ, да одговорам на невистините кои што се шират, а тоа е дека не сме спремни да одговориме на потребите на регулираниот пазар, но не само. Само за подсетување на регулиран пазар се сите домаќинства во нашата држава, плюс малите корисници, т.е. од стопанството, плюс основните и средни училишта и крајно гледаме како да ги ставиме јавните предпријатија за водовод. Значи, ова е правиот одговор на владата кој што треба и ЕСМ, кој што треба да го направат во кризни периоди. Рековме дека заеднички со заеднички сили ќе го пребродиме овој период и ова е доказ како се прават сите и се преземаат сите мерки за да обезбедиме електрична енергија. Продолжуваме со сите апели за заштита на електрична енергија, продолжуваме со апелите дека наредниот период на вистина ќе биде кризен, тежок и време за опуштање нема да има, ќе се опуштаме кога ќе ја надминеме енергетската криза некаде во напролет, се надеваме. Благодарам. Се наоѓаме во комбинатот РИК Битола. Денеска заедно со вице-премиерот извршивме посета на делот на производните единици, првично во термоелектраната, каде што се заврши ремонтот и успешно е стартован и ставен во функција блок 1. Предходно блок 2 во функција е во континуитет и произведува двата блокови електрична енергија. Во наредниот период, во следните десетина дена, се очекува да пристигне и трансформаторот за блок 3, кој што притоа ќе биде поставен и ќе биде ставен во функција за да може да бидат спремни и во функција сите три блокови на комбинатот РИК Битола. Во делот на посетата се наоѓаме и во рудникот Суводол, каде што при увидот на работите се констатира дека има значителен ископ на домашен јаглен во производството на РИК Битола, следствено на тоа изголемено производство на домашна енергија, односно од капацитетите во РИК Битола. Даваме силна поддршка пред се на вработените во комбинатот РИК Битола во овие тешки услови за работа, да ги исполнат плановите, но и при тоа да ги надфрлат, затоа што имаме обврска од владата, имаме обврска и од нашата заедница, да испорачаме 25% повеќе електрична енергија во текот на оваа година и успешно да ја пребродиме енергетската криза, онака како што направивме и минатата година, да немаме рестрикции, да го зголемиме производството, а при тоа да ја држиме сигурна и стабилна цената на електричната енергија. Сето она што го правевме во изминатиот период, што вложувавме во силно во набавка на нова механизација, во на нови транспортни системи, на ремонтите кои што ги правевме во термоелектраните, денеска даваат резултат со зголемено производство на нашата најголема производна единица, тоа е комбинатот РИК Битола, кој што значи сигурен и стабилен електроенергетски систем во државата.